Соединетите Американски држави се првата земја во светот каде во текот на еден ден се регистрирани повеќе од 2000 смртни случаи од коронавирусот. Според податоците на Универзитетот Джон Хопкинс, 2108 луѓе го загубиле животот во борбата со COVID-19 во последните 24 часа, додека во САД се регистрирани над половина милион случаи на луѓе заразени со новиот коронавирус. Соединетите држави наскоро ќе надминат и Италија како држава со најголем број починати во целиот свет. Здравствените експерти на Белата куќа оценуваат дека епидемијата во САД е во фаза на стабилен раст, наспроти неконтролираното ширење на болеста. Посочувајте дека мерките за социјално дистанцирање очигледно се клучниот фактор кој предонесува за ублажување на последиците од пандемијата. Сепак, американските граѓани се предупредуваат дека врвот се уште не е достигнат. It's really about the encouraging signs that we see, but as encouraging as they are, we have not reached the peak. And so every day we need to continue to do what we did yesterday and the week before that, because that's what in the end is going to take us up across the peak and down the other side. Американскиот претседател Доналд Трамп очекува дека во САД ќе има помал смртоносен биланс од првичните проценки за најмалку 100.000 мртви, оценувајќи дека стратегијата на неговата администрација ќе спаси безброј човечки животи. Во Европа, Шпанија денеска пријави 510 починати лица за 24 часа, 100 помалку од претходниот ден, засилувајќи надежта дека најлошиот период од пандемијата веќе е завршен. Во Обединетото кралство, каде вчера беше поставен црниот рекорд од 980 починати за еден ден, повеќе од најлошиот период на епидемијата во Италија и Шпанија, властите во Лондон апелираа до граѓаните да останат во своите домови за великденските празници и покрај очекуваното убаво време и температури до 26 степени Целзиусови. If anybody thinks that it's okay to slacken up when it's clear that although the Yeah, there are signs of the curve flattening, which is good news, and we shouldn't throw away that good work of flattening the curve. But it's still clear that the virus is spreading in the community, and we've got to make sure that we stop that. And so people really do need to stay at home this Easter weekend. Светската здравствена организација е охрабрена од намалувањето на пандемијата во некои европски држави, но упати и остро предупредување за опасноста од евентуално пребрзо укинување на рестриктивните мерки, кое се наметнува како последица од тешките економски последици на вирусот. Во Истанбул, Анкара и уште 29 други градови во Турција се применува и 48-часовен полициски час, кој беше објавен само 2 часа пред да стапи на сила, предизвикувајќи големи гужви и турканици во супермаркетите. Пандемијата коронавирус се уште е најсилна на северната хемисфера, а Бразил стана првата земја од јужната хемисфера, каде бројот на починатите од COVID-19 се искачи на повеќе од 1000 луѓе.